A македонскиот преговарач Зоран Јолевски во одвоен интервју за нашата редакција кажа дека на средбата не било отворен последниот предлог на Нимиц, туку се разговарало како да продолжат преговорите. Со него разговараше Јане Бојачиевски. Амбасадорот Јолевски вака го сумира македонскиот став искажан на средбата. На состанокот ја купеше ставот на Република Македонија дека би сакала што да се најде решение што е побрзо со околу разликите со Сибето со Грција, со цел да се обезбеди интегрирање на Македонија во НАТО и Европската унија. Иако според времената спогодба од 1995 година, ова не би требало да биде пречка. Но за да се постигне ова, потребна е спремност и компромис од страна на Грција. Исто пренесо дека во овој процес е потребно се заштити интегритетот и достоинството на македонските граѓани, кои се посветија на реформите и со постојано ниво на демократија ги исполнија условите да добијат покана за членство во НАТО. Средбата од 1 час и 40 минути во Њујорк била повеќе од подготвителен аспект за тоа. Што и како понатаму? Нова средба не беше отворен последниот предлог на амбасадорот Нимиц, така да не се преговараше за суштински прашања, туку за продолжување на преговорите и начинот како ќе се овие преговори продолжат. Исто така стана збор и за создавање на добра атмосфера, билатерална атмосфера меѓу двете држави, со цел полесно се најде решение. Јолевски оцени дека средбата ги постигнала зацртаните цели. Нимиц дополнително ќе информира кога ќе се одржи наредната средба со оглед на фактот дека во Македонија следат председателски и локални избори, а во Грција избори за Европскиот парламент.